Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. ВМРО-ДПМНЕ продолжува да работи на сценариото Република Северна Македонија да не добие датум за преговори со Европската Унија. Токму затоа не сакаат специјалното јавно обвинителство да продолжи со работа и се противат на носењето на новиот закон за јавното обвинителство. Го повикуваме ВМРО-ДПМНЕ да се огради од Никола Груевски, лидерот во сенка на партијата, и да престане да работи по негови инструкции. СЈО мора да продолжи да постои. Режимот кој е зад нас остави сериозни, длабоки последици врз државата. Ако навистина Христијан Мицкоски е за право, ако навистина е за правна држава, тогаш отворено нека се извини за сите злодела кои претходното раководство ги правеше врз државата. Целокупната јавност, меѓународната заедница, сите порачуваат дека времето за политички игри е завршено. Сите пораки од САД, од Европската Унија, се многу јасни и прецизни. Правната држава во Северна Македонија мора да функционира. Ако навистина се за правда, ВМРО-ДПМНЕ да го поддржи законот за јавното обвинителство, за да се зајакнат капацитетите на правната држава. Пораките, почитувани граѓани, се многу јасни. САД силно ја поддржуваат Северна Македонија во реализација на своите стратешки цели: полноправно членство во НАТО и започнување на преговорите со Европската Унија. Северна Македонија постави пример во решавањето на политичките прашања и отворањето на подобри перспективи за сите граѓани. Дури и специјалниот претставник на САД за Западен Балкан, Метју Палмер, повтори дека правната држава мора да функционира, а времето на политичките игри и обиди да се избегне и побегне од одговорноста е завршено. Местото на Северна Македонија е во НАТО и Европската Унија. Тоа се зборовите на Метју Палмер. Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ е против СЈО затоа што нивните претходници мора да одговараат за криминалите кои ги правеа на штета на граѓаните. Бегство од правдата не смее и нема да има. Секој за кого во транспарентна судска постапка ќе се докаже дека го прекршил законот, ќе одговара за своите постапки и тоа нема да зависи од неговата верска, етничка или партиска припадност. Ви благодарам.